točka. Brzo točka, brzo točka. Brzo točka. Prijatelji moji dragi, srdečan pozdrav, ja sam Dragan Basadočka Kostić, informator, edukator, zavolivač, narator i bez malku polovina vek prijatelj na mnogu generaciji. Bo Basadočka, programa koja ima za cel da gi osvetli ljudjeta od ona temna strana, onija koji pod svetloto na reflektorite vi gi pokažuva svojite najubavi osobini. No ponekogaš, a ne sekogaš, kako ne, se to obični ljudje koji zada da se smejat, da plaćat, da tažat, да се радуваат, да чувствуваат. Токму за таквите страни на моите пријатели, вообичаено најголемиот дел од нив се такви, во Басоточка. Спроти мене имам драга пријателка, но морам да ја најавам, јако се подготвував да ви кажам долго време и во еден миг сватив дека се што напишав можам да фрлам во вода, бидејќи не им е тоа потребно, освен подсетниците. Сакам да кажам нешто што знам дека може би нема секој да го одобри како најава, но јас морам да ја најавам, а вие сите добро ја знаете. По своји деца, се разлиде со мажот, изгоре куќата на родителите и падна автомобилот во Вардар. Девојчето доживеа трауми, водеше една од најдолговечните емисии, телевизиски, пионерски, врателешка, јас и бев гостините од два пати. Напиша книга, мислам дека се вика Трофеј. Има нова љубов, ше вика Весна Петрушевска. И многу згодно изгледа, што ми изнеради. Та, секојаш изгледа згодно, ама во последно време некако многу разубавена. Се разубавена, да, на стари години. Причината кажа, ја кажав некаде овде. Па да, има, знаеш како, се во своје време, ама во суштина, знаеш како, кога после толку многу таги и трауми во животот, па малку треба да си најдеш време за себе си, да си се посветиш. И освен оно што е внатрешната убавина да ја негуваш, а јас барем постојано го негувам тоа, малку требаше да се посветам и на себе си. Ти ќе бидеш мајка до крајот на животот, ама Кирил и мина израсна веќе. Да, уф, леле. Сега се во своја возраст која сега малку е... Да. Да, имаат и 20-та акутни кризи на пубертет, знаеш. Мина и ти заедно со нив? У, да. Јас сум исто, јас сум бетер од нив. Мина има 14, Кирил има 15 години. И морам да ти кажам нешто, дека ја гледам... возраст. Прекрасна. Ја гледам оваа видеокасета и сакам да ти кажам една приказна кога бев мала. Значи, имав 10 години и тогаш се слушаше... Радио Београд и се слушаше Диско Селектор. И затоа што ти беше во четврток, така ли беше? Да. И тогаш имаше касети и јас сите твои емисии ги снимав на касети. Со се джингловите Диско Селектор? Со се се. Значи, музичката едукација, која што јас ја добивав во животот, ја добив сериозно од тебе. И чекав едвај да дојдеш, да ја слушнам твојата емисија, да слушнам за твоите топлисти, затоа што секогаш кога најавуваше топлиста, артист, имаше за секое име, имаше мала приказна, голема приказна, афера, без афера. Имаше кога се родени, каде живееле, во кои улички создавале, како ги напишале текстовите. И тоа јас се сеќавам, имав еден касетофон и ја ставав во касетофон касетата. Тогаш имаше TDK, TDK касетите, ага, текува да. Максвел, бла-бла. И тоа му даја таа, мислични TDK. Да, и се сеќавам мама, е да, и имаше 60-ки, 90-ки. Да. И се сеќавам на мама и кажував, те молам купи ми касети, нели ги носе од Грчка, од каде што ќе одеа на пат преку година. И вика, зашо ти се? Викам, Драган Басоточка Костич, значи од мала. Јас просто бев зависна од твоите емисии. Зато си толку умна, бидејќи мене си ми мала како урник. Да, вистина, вистина. И сериозно, затоа што јас не можам да живеам без музика, таа наобразба што ја добив тие години, баш кога, веројатно никој на моја возраст толку не слушал Диско Селектора, ама еве јас на вистина слушав. Баш ти бев пасионирано обожавател. Да. Дали си свирала или си се обидела нешто да свириш? Да, и одев во Нижа музичка и свирам клавир, да. Тоа јас и сестра ми одевме и
тука мајка ми беше многу амбициозна и одевме и учевме клавир, свиревме, пеевме. Пееш? Да, пеам, да. Каде заврши основно? Во Ѓуросала и сегашно партиње Зографски, средно во Јосип Броз, и после на факултет за драмски уметности, да. Па нечија идеја, па нечија желба или собствена определба актерство? Не, на 14 години кога почнув, кога бев прва година на гимназија, заедно со Кате Колозова, тоа е една моја многу драга приказна, формиравме аматерско здружение, неодредени, и во Дом на млади, знаеш дека тоа време во Дом на млади имаше добри концерти и ние си формиравме аматерска театарска група, па ќе си имавме мал се проби, затоа што немавме пари за концертите, да платиме карта, така ги гледавме Катерина Велик едно пет пати, не знам, Парти Брекер. На проба, да, и то клинци, да, и сите не знае, а, вие сте од проба, од театарската група, и ќе напуштија по скалички, и така ги гледавме сите алтернативни тогашни прогресивни рок бендови. Колку е постара сестра ти од тебе? 2,5. Таа завршена во некои помлади возрасти е, возраст, така кога ти израстеш ниве. Па јас цело време до 16 години. Цело време бев како некој привезок, знаеш, јас се искористував. Таа ќе почнеше да излегува во град и јас со неа ќе отидев. Па не знам, просто не ја давав на Маја да дише. Да, да, до едно 18-19 години, после кога почнав на академија, олабавев, оти немав време кога да се дружам со Маја. Тој факултет е прилично захтевен, по 12 сата. Се гледа со неја, често како не? Доаѓа? Да, доаѓа еднаш до два пати годишно. Маја е во моментов една од, може би, најуспешните македонци што излегле некогаш, да сега е... Оде беше во македонската редакција на BBC. Да. Таа кога ја укинала, таа остана во BBC. Ти си продолжи, да, па работеше долги години како юнит менеджер на персиската BBC телевизија, да, и сега е втор човек во она редакција која што е за источна, за источна Европа и за Латинска Америка. Никога, да. Телефонски се слушате? Кога како не на Вибер? Чува? Па пред... неколку дена. Постојано сме во контакт, да. Добро, јас би сакал нешто да ти дадам да видиш. Ага. Веројатно... Здраво, Венцо. Здраво, Драган. Најпрво ми поздрави до Драган. И само сакам да кажам дека многу ми е драго што си назад во Етерот, овој пат визуелно. Најмногу затоа што им даваш можност на нови генерации да учат од тебе, затоа што си ти наша жива музичка енциклопедија. Јас долги години работев во една од зградите на BBC, која го носи името на Джон Пил, и честопати те спомнував и те помислував дека ти си нашиот македонски Джон Пил. Така што честитки за емисијата и многу ми е драго. Иако не знам дали некогаш ќе ти простам за оние джинглови кои ги пушташе на сред рефрените од диско селектор, а јас и весна, како и многу други, ги снимавме на касети за да можеме подозна да ги слушаме или пак да ги пуштаме на нашите домашни журки. Така што за тоа, не знам, ќе се договориме во нека друга прилика. Венцо, здраво, многу ми е драго што си гостинка на Драган. Сакам само да кажам дека некои работи ги делиме од мали деца, тоа љубовта кон театарот и љубовта кон музиката. И овие две нешта беа многу важни во подознешниот живот, во она што сега го правим или последните 30-на години. Оние што ја знаат Весна доволно долго, како мене, знаат дека ја викаме Венцо или Веки, не бейби мама. Јас и Весна сме пораснати како петок и сабота, многу близки. Излагање заедно, зборување, планирање, патување. Еден голем дел од патувањата, кога сега ќе ми текне како сме заминувале и како сме уделе, се прашувам што сме мислеле. Затоа што тоа биле толку спонтани, толку непланирани, но со голема доверба во сами себе дека се ќе биде во ред. Едно од таквите патувања е патувањето во Санторини. Чинам дека тоа 1990 година. Стигнавме до Атина со неколку воза и се сместивме во еден од јут хостелите во Атина. Се е добро, почнуваш неформални муабети, еден од рецепционерите, еден млад палестинец. Не помина долго време да бенди за Весна и седиме на скали, правиме муабет, се врти, онда на кај мене ми вели, а дали ако зборам со татко ми за
три камили, дали татко ти би се сложил да ја даде Весна. И сега не знаеш дека другата страна има тежок преговарач и јас во одговори велам, татко ми без да растрча 7-8 камили из нашиот двор, ништо не правиме, джабе. И така не склопивме договор за нели Весна да ја одадеме во Палестина. Ние предложивме за Санторини, каде што поминавме многу лето со еден од вашите спонзори, Бил Божиновски, но и тоа е приказна за некоја друга прилика. Поздрав да сите, срекни празници, Весна, те носам во срцето, те сакам. Чао. Дали излажа? Убаво е да си има сестра, нели? Кажи. Убаво е да си има сестра. Најубаво. Мене многу ме недостасува Маја, кога... знаеш како, кога та е постојано тука, зашто ние бевме многу, многу стварно бевме близки и ми недостасува да е тука во известни моменти која сум сама со себе. Знаеш, во сите оние работи кои што ми се случува во животот, ми недостасуваше да биде тука Маја, да та беше тука, нормално. Дури и... Кога ти не изе недостасуваш? Па веројатно многу. Веројатно најмногу. Ние имаме многу убава љубов со Маја. Ние сме посебно близки, без разлика и да не се слушнеме еден известен период, знаеме да си кажеме од нигде никаде ми недостасува, ще сакам. Но јас поделувам секогаш со неа од аспект на најинтимните и најприватните работи. А тоа е во право дека... Ама ти те дадеше за... Не три, на 7-8. На 7-8 камили ќе те дадеш. Ама види, една камила не знам колку чинеше тогаш, во 20-тиот век. Добро. Дека во камили им беше пресметено. Во секој случај писам дека е вистинско богатство да се има Маја за сестра. Но во секој случај, сестринската љубов е дори по-голема од братската. Да, ние на вистина бевме птен близки, заедно раснефме, заедно излегувавме, заедно ги доживувавме, еве заедно слушавме диско селектор, заедно одевме на концерти, така да на вистина не На крај на умот дека ќе окаже таа тоа. Исто, гледаш, а не сме договорени. На крај на умот. Да. Сосема, влета во еден друг миг, овој прилог, требаше да ја развижи приказната во една дивергентна насока и сосема случайно упадна тисота. Да. Тоа објаснување и таа го надополна. Зато што видов касетата и стварно бевме тотално посветени. Ја бев задолжена за снимање, а и има право. Знаеш, колку пати пушташе тоа джинглот? Диско селектор! За да сите бидат лути заради тоа, и утре едната сите знаева која емисија слушале. Да, така. Имаш меѓу јубилеите, имаш еден, мене ми интересира, господја министерка, ти представ со јубилеен број. Колку представи се тоа? Над 150 изведби имавме. Да, над 150. Сигурно 100.000 карти продадено. И така ние симна. Зошто е симна? Никој ништо никогаш не кажа. Никогаш не е обиден на себе, особено вида? Па не, мислам, нека помина времето. Па добро, секогаш е таа актуелна, не? Ке да, сега, и мислам дека министерки има секогаш, особено сега господни министерки, кога го сакаш? Ги имало тука, знаеш како со години наназад еден куп. Многу малку господи, многу повеќе министерки. Министерки, така е. И секогаш треба да има нушич, треба да е на овој репертуар, ама ете. А особено што е бил директор на ова куќа? Особено така и со битолчанка, женеце. Но ете, не ми кажа никогаш и... Знаеш како, јас разбрав во живото дека може би така треба некои работи да се случуваат. Нема проблем. Последен пат те гледав, последен пат јас сум, значи виновен, ама одам... Во брачна игра те гледав со Игор, ама во еден друг голем простор, кој може би не е за таква представа која е поинтимна за однос на 20 луѓе. Колку таа представа, како една од последните кои јас ги помнам сега твои? Трета сезона играме. Трета сезона. Трета сезона имаме над 35, мислам, изведби. Тоа, види, во суштина тие изведби многу важат од тоа колку пати ќе те стави во овој случај нашиот матичен театар, колку ќе ни ја стави представата како изведба во текот на месец. Но, колку се наоѓаш во таа представа? Ја многу... гледав и... Јас мојата... Мисля дека ти си ја напишала дури. А, направена одлично, Игор Джамбазов, да. Тони Веловски како режисер. Да, одлична представа. Јас за време на мојот процес во кој што
се рехабилитирав емотивно после разводот, јас го посветив практично на Едвард Толби, првата беше кој се плаши од Вирджинија Вулф, и потоа некако логично дојде како крај на тоа исцелување да биде брачна игра заедно со Джамбас. Така да, мене ми дојде тоа како една ментална хигиена, како... После низа да, лоши нешта кои ти се случуваа... Да. Изгоре куќата на твоите. Изгоре куќата и тоа. Остави финансиска загуба. Да, да, голема. Отидоа спомени. Знаеш како тоа утро беше едно од најстрашните утра во мојот живот, затоа што ние живееме куќа до куќа во ист двор со различни влезови, но знам дека само го слушнав околу 6 под гласот на мајка ми, каже: "Веки, веки излези, веки излези." Јас сеќа мислегов, чадам, тоа се случува. И како изгоревме, како изгоревме, викам ништо, сега викај против пожарна. И викам, не знаеш, во тој момент ќе викнеш полиција, брза помош, ама против било пожарна. Било не? Не ти текнува бројот. И, но тоа беше страшно, затоа што ти гледаш како пред тебе се руши еден цел свет, една цела историја, една цела фамилија. И практично гледаш... А не можеш да сториш ништо? Ништо не можеш. И гледаш едни стари луѓе изнемоштени, па баш и не мора да доживеат, да имаат пожар, кога веќе, нели, на се во убавите години од својот живот, кога се веќе пензионери, знаеш, секој си го бара својот мир. И тоа беше прилично онака ужасно и травматично и тажно. И веројатно од шок мајка ми само повторуваше: "Каде ми мачето? Каде ми мачето?" Имаше еден мачар, се викаше Тоше, и беше подарок од мене од Тоше. И јас со цел памет викам: "Не се секирај, јас ќе ти го најдам." Јас со пижами влегов на два пати до три пати во влезот. Пожарникарите уште не беа стигнати? Не беа стигнати. Значи, јас сеќам едниот пат излегов, вториот пат, затоа што го барав, ама магла пред тебе, баш како на филмовите што си гледал. Знаеш, она на вистина ништо, има една завеса димна пред тебе и димот просто те шмукува. Не ти дава да... Не можеш да дишеш. Те замајува. И вториот пат, знам, мама, нема, викам. Тоа е веројатно паника... Безпомошност. Не можеа соседи да притрчат, немаше и, така. Нема, и после тоа само третиот пат сеќам кога влегов, само видов веќе тука бев чао пријатно. Еден жолт она пластичен шлем видов и така ме извлекла. Да. Тогаш почна да шмркови ово она да бркаат работа, ама да јас... здравуваат старите во смисол на па не. Па не баш, не знаеш, физичката си, загуба, тој... финансиската загуба, знаеш, спомените кај возрастните луѓе се трауми, едноставно ја загубил младоста како никош да не ја живел, затоа што трауми, знаеш тоа, како се згора на се што тие беа, што се. Фала му на Бога што тие се едни чесни луѓе кои што се во својот живот заработиле со своји раце и со своите кариери и никогаш никој ништо не им подарил на овој свет, ниту пак се транзициски богаташи, ниту пак украле некаа фирма па направиле милиони напротив. Секогаш тие, знаеш како, просто им оди се во воздух и во неповрат. Така да на секој муабет, на секој празник, знаеш, знаа да го вратат тоа. Леле. А тешко да го слушаш? Па сега се обидуваш и да им кажеш да сме живи и здрави, па добро е што ете. Затоа што тато беше критично, значи татко ми премногу бил во тој дел од куќата каде што почнал да се шири димот, да. Сега те прашам, претска не ме слушна, можеби соседите не може да помогнат, не дотрча? Не, па тоа, што и да дотрча, тоа беше многу рано утро. И што и да дотрча, причина тоа кога гори... Кабел еван, ама никош нема да ти признаат. Джабе. Ајде, мала да? Утеха да се видиш. Ова е подарок од нашите пријатели, од Тиквеш, еден вранец прекрасен со твој лик. Ама да не го и да не им даеш на пријателите да го испијат, да им кажи си купа за себе, Сърцки. А овој да остане за тебе. Да, супер, нека си купат.
Не, супер. Со таков лик нема, сигурно нема, да. Е уникатен. Фала ви многу, баш внимателно. Додека јас и ти браво. Пиеш бело вино? Пием, да, и се напив без да се наздравиме. Фала ти квеш. Нема ништо лошо од тоа, да. Кој ја почувствуваш убавина. А во меѓувреме, дайте да слушаме што било од нашите пријатели и спонзори. Така е. Дека јас и Веса си поправиме муавет кој за оф надвор од камера. Така е. Пријатели мои драги, вечерва во БСДочка Весна Петрушевска. Моја пријателка, ама и ваша. Сакам да се прашам за Вартелешка. За емисија која е пионер во се тоа. Но предходно ќе те прашам нешто друго. Издегуваш ли некаде со врсниците, со другарите, каде? Да, Огниште, Мусандра... Е, а сеја ми текна. Ти нели беше диджеј во Турист? Да. Е, и секогаш ми биле чудни картите кои што ги има, нели за влезници, па печатче, па ова, па она. Е, мене првата журка, таква со печатче, ми беше во Бистра, во Маврово. Тогаш тоде мислам дека го држеше диското, ја бев многу мала и Зеко покојни, така го имам го запознав, затоа што јас и Маја одевме на една скијачка школа, ски школа, бла бла, и бевме мали и ќе не пуштеа да ме во диското долу во Бистар, и тоа се сеќавам беше прво искуство како диско, и Зеко ќе ни удираше печат на рака. И ајде мали мало, ајде ќе влеземе со Маја. И так тоа ми е прво искуство диско, а инаку сега знам да одам во клуб во Станица 26 и да се прилагодам на модерната музика, нема. Сега има клубови кои што има свирки, добро е да има свирки, да. Но жалосно е што нема места каде што една посебна популација може да проигра, да заигра. На Квин сум раснала, тоа сакам да ти кажам. И сега оваа цела еуфорија што се случува околу Bohemian Rhapsody ми е тотално природна и дури многу подоцна се случува, како епитав за Фреди Меркјури. Ама јас, да речеме, да, сум раснала со Фреди Меркјури. Тоа ми било фасцинатна целата приказна околу него. Ми било од секогаш. Некои генерации тука, околу твојата, раснале на поинаква светска музика, споредувајќи ја со оваа денес. Секоја генерација има своја музика, така. Тоа е вредно, понекогаш, гледајќи ги наназад, генерално, сите тие позиции, човек сваќа дека во едно одредено време има по-квалитетно, така е. И има по-лошо. Види, ние, ова е многу лошо време. Да, точно. Мојот джепарац, јас сеќам го трошев во Југотон на плочи. И имав околу 1000 плочи, сериозно. Значи, ја, Джордж Бенсон, која ќе си го купев, па се сеќавам, Род Стюарт го купев. Мислам, се што сум купувала ја во Југотон, ги знаев. Пазарев... Покоен штрк. Така, ги знаев. Јас бев многу мала, ама пешки ќе си фатев таму од Кисела вода, од кај мене, до центар, джепарата што ќе ми го даде мама и тато, јас одев плоча да си купев. Бесо точка, песна на мојата младост, со Триглав осигурување. На младоста и нема крај, доколку имаш што да паметиш од неа, секој од своето парче на времето. Веста Петрушевска, иако не од времето на психоделијата, ги сака Дорс, Джим Морисон, една нивна песна. Песната е напишал Роби Кригер, гитаристот на групата Дорс. За случка која небројно пати се повторувала, кога неговата тогашна девојка, а подоцнежна сопруга, небројно пати му се закарувала дека ќе го напушти, за да при секоја таква закана во караниците, излегувала од собата, силно трескајќи вратата. Насловот на песната е само верзија на фразата која легендарниот Дюк Елингтон ја популаризирал завршувајќи ги концертите со порака до публиката. «Ве сакаме лудо». Инаку песната е сместена на албумот LA Woman, последниот на кој учествува Джим Морисон со Дорс. Снимен за само 2 недели, секогаш при првиот обид без повторување. Омилената песна од младоста, кој денес знае да си е подпевне, Веста Петрушевска, Love Her Medley, со Дорс. Бесо точка, песна на мојата младост, со Триглав осигурување.
Беше по нешто различно во обликување, во гардероба, во модни детали. Па, да. На времето си го прави своето. Да, бев. Па имав некои такви, се сеќавам, црно-бели хулахопки. Да, многу беа упругички. Па не знам, од секогаш сум си носела чизмички, цукулчиња. И секогаш сум била многу едноставна. Значи фармерчиња, маичка, јакничка, не сум изводела. Кога своите тите... Кирил и Мила и Мина ќе облечат нешто што одговора на нивната сегашна возраст, а ти сметаш дека не е пригодно, да барам да... заради свој, твои вкусови. Да, така е. Но морам да ти кажам дека моите деца успеав да ги убедам дека надворешното и облеката не го чинат човекот, ама во вистинска смисла на зборот не флоскулно. И навистина моите деца одат во фармерчиња, патичиња, добри деца се многу. Не бараат, не изводат, не ми бараат да се условно брендирани. Задоволни се со тоа што имаат. Дали се сеќаваш ти на ликот? Од една представа, чиј режисер е Рули Османли, а представа која се вика, во која ти толкуваш лик на Роза Вртелешка. Вртелешка, да. Рули Османли ми беше професор 2 години и ме викаше Луда Мара, затоа што јас имав 9-10 на факултет, ама ја многу бев уште од тогаш многу амбициозна и се сакавме многу со професорот Османли. Јас навистина ми е многу големо задоволство што тој човек па се погоди во еден период од мојот живот што ме научи на сите условни трикови во комедијата. И тоа веќе не постоја такви професори, верувај. Но ете, ја правеше кроер за дами, ми ја даде мене улогата Роза Вртелешка. Во тој период, јас ја почнав емисијата и се сеќавам со Јагода Михајловска Георгиева. Mm-hmm. Правиме муавет и мене ми вика, ајде смисли како ќе се вика емисијата. Ти ја врате ноќ, пробај и викам Вртелешка. Зошто? Играм таков лик, Роза Вртелешка, и затоа е Вртелешка. Да, знам, поликото, зашто е, но да. Дали ти е знаела, дали ти е прифатија? Не, отпосле, да, им се допадне името, особено на Јагода, вау, супер. Сега ќе да? ќе се обидам, ти да ми разјасниш, те натерам на тоа да ми кажеш, ако може би имаш милион оправдувања, но предходно би сакал да слушнем едно парче, го сега дали знаете, за тебе неколку интересни занимливости, особености лични, mm-hmm. професионални, кои ги забораваат луѓето, па дори и оние на кои им се собственост, така? Да ги слушнеме, а потоа ќе се вратиме на Вртелешка како пионер во вакви ток-шоу програми. Да видиме. БСО Точка. Дали сте знаеле? Со Дајнерс Клуб Македонија. Дали сте знаеле дека Весна како мала секогаш имала кратка коса и на летување во камп често ја заменувале со момче? Кога ќе ја прашале, дете, како се викаш, се мај топела и одговарала, Лазе. Дали сте знаеле дека Веста Петрушевска, пред да влезе во светот на актерството, работела нешто друго? Додека престојувала во Лондон, Веста работела и како келнерка во познатиот ресторан Pizza Hut на своји 16 години. Дали знаете дека Весна има огромна желба да им го пренесе своето актерско искуство на децата? Одамна го основала своето актерско училиште за деца Baby Show. Овие денови, една нејзина генерација на талентирани деца ќе ја промовира представата «Нашата љубов» во Македонскиот народен театар. Дали знаете дека Весна е успешна и во новинарските води, била дел од неколку интернет портали, а од неодамна ја оствари желбата и има собствен сајт? Мојот сајт .мк. Весна има голема пасија кон книгите, ужива да чита во секоја прилика, има огромна библиотека и може да се пофали со фасцинантна бројка на прочитани книги. Таа во ноември 2016-та ја издаде и својата прва книга наречена «Трофеј». Дали сте знаеле дека Весна Петрушевска е голем љубител на животни и нејзиното семејство одгледува 4 кутриња, 2 шицуа, Аби и Ума, Йоркширски теријер, Хана и мопсот Ноа. Дали сте знаеле дека нејзина голема пасија и страст е облеката, има огромна колекција на модни парчиња, очила, чевли, а секогаш се жали дека нема што да облече. Впрочем, како и секоја жена. Дали сте знаеле дека со Дајнерс Клуб картичката можете да плаќате на рати по ваш избор? Дали сте знаеле дека со Дајнерс Клуб картичката можете да купите домаќинско осигурување за 1 денар првата година?
Дали сте знаеле дека со Дайнерс Клуб картичката можете да добиете ексклузивни попусти по продажни места? Дали сте знаеле дека Дайнерс Клуб секоја година ви го честита вашиот роден ден? Бсо.точка. Дали сте знаеле со Дайнерс Клуб Македонија? За оно што најверојатно не сте го знаеле, може би за Весна Петрушевска, во Дали сте знаеле во спонзорство на Дайнерс Клуб Македонија? А Весна, Деа Миличевич ти направила една фотосесија. Не знам само дали е правена во Белград или во Скопје, на тема Мерлин Монро. Да. Тебе урнек ти е Мерлин Монро, физички, како лик или... Не, отсекаш сум се врзувала, јас имав монодрама Мерлин Монро Пакли. И за време на кога се подготвуваше таа представа, јас затоа што Миличевиќ за време на војната беше тука заедно со Драган Вурделја, мејкап артистот, и ние баш се дружевме. И као веле, ајде дојди да се сликаме за тој фотошутинг, и стварно тоа беше едно неповторливо искуство. Сакаш деца и работиш со деца. Да. Едно време гледам на телевизија, имаше нешто како беби шоу, имаше серија, да. Тоа требаше да биде некако училиште за деца водители, деца артисти. Тоа е актерска школа, за млади таленти, и тоа ден денеска постои во склоп на Македонскиот народен театар. Јас имам недели и понеделник проби со тие дечиња, но и одам патем, и одам во детско есо село, и таму имам група со деца на која што сум особено горда, и навистина се баш им посветувам внимание и време. Што им предаваш? Актерски игра. Што добиваш од тебе? О, да, многу. Имам и навистина одлични резултати има. На возраст од 4 години до 17. Да, имам неколку групи. И тоа е нешто... Како ти сеја актерче од 4 години? Многу се сладки. Особено кога ќе слушнеш текст од Горан Стефановски или Шекспир. Да, и многу се сладки, и успевам во тоа, навистина. И тоа изгледа извонредно. Мојата визија и мојата идеја за децата е, прво мислам дека секој треба да е обштествено одговорен. Во секој миг. Не само кога ќе има некој повод, туку треба во текот на целиот живот да сме обштествено одговорни. Јас просто се посветив на децата затоа што прво и основно мислам дека немаат доволно внимание од нашето општество. Состојбата не е таква што во медиумите, не сметајќи ги може и пишаните медиуми, но телевизиски, електронски медиуми, имаме водителски кадар, имаме актерски кадар кој е далеку од стандардите кои едно нормално општество, нормална една култура, не ништо возвишено, би требало себе си да си дозволува. Знаеш како пишуваше Горан Стефановски? Одвнатре буви, надвор муви. Што е подобро? Или што е полошо, а? И едното и другото. Да. Така да, знаеш како, кога почина Горан Стефановски, ние другиот ден имавме проба. И во мојата школа, во тој момент, 20 деца знаеа да говорат текстови од Горан Стефановски. И тие сите знаеа за Горан. Значи, не умре брат му на Владко Стефановски? Не. И се сеќавам на пробата кога им рекој кам дечки, вака и вака, и многу сме тажни. Пак, и почнавме да имаме проба и ги говоревме тие текстови. Сега најмалите го научија текстот, писмото до Калина од Горан, што го имаше напишано. И кога зборува, вели, сите се е твое. И представите на дедо ти Мирко, и улогите на баба ти Нада, и гитарата на Владко електрични, еве сега сежам, електрични и акустични, тоа кој ќе го слушнете од дете кое што има само 6 години. И кое што предходно јас сум го научила кој е Владко, кој е Мирко, кој е Нада, кој е Горан Стефановски, тоа е неверојатно. И кој емотивно ќе го разбере. И емотивно го разбираат, и кој ќе ви го кажат тој текст, и просто јас се топам. Оти нешто допрело до нив. Јас многу тешко го преживав, ја преживав смртта на Горан. Значи, но се сеќавам дека и бев кај него во Кентербери. Така да, и последен пат го видов на пешачки премин, тоа беше пред неколку месеци. Тонака само проаѓам и кам, те сакам, и го извадив од памет. Ама еден сјаен лик, и на вистина многу ќе ми недостасува од аспект на творештво, и кај на се знаат
знаеш, условно да испочитуваат, до сега требаше една улица во Дебар Мало да се вика Гора да. Стефановски, знаеш. Требаше се вика и Леви Сол, така требаше е. Наместо така е. Еден куп луѓе кои добиле улица така или добиле е. Некоја институција која се вика по нив, имаме луѓе кои заслужили тоа како така да ги паметат сегашните да. Идни генерации, да осознаваат, а не да биде тоа некоја пуко име на некого, така, така. Кого не знаеш кој е, што е, а тоа е дел од, од нашата култура. Идентитет. Да. Да си дам ја нешто, те убаво, па да прејдеме. Па ти само ми даваш нешто. Погледни, ооо, ова е и за дома многу добро, да алкалоид. А што баба Кеса направила, каков дизайн убав? Вишто содржина, каков содржина има. Ама много ми се допаѓа дизајнот на ау, браво, алкалоид. Чекај, чекај сега, ова е. Вистина, браво. И тоа е од нашите пријатели на алкалоид. Дали има за добра ноќ чај? Веројатно има, кој ќе провериш, ќе најдеш. Знаеш колку има добар тој чај? Божитен чај, овој некој нов е. Знаеш ли колку има добар тој чај за добра ноќ? Ќе го пробам. О, бебо. Се спие одмор. О, пиу. Ново име добар, вистина. Добро. Ма сакаш само да го отвориш? Отвори го, е подарок од Божиновски. Е, Божиновски, Маја Нилија, начна приказната. Те, Божиновски... Тоа е дијамант. Што збориш? Да, што гледа големината на дијамантот? Тој се мери, тој дијамант ја те огледаш. Да, да, го знам битолчанецот одамна, кој е, е, тој има почнато, тој дечко има почнато од ништо. Има плетено однакви работни изведби на коса, знаеш, оние што се, што ги плетеа на времето. Е, тоа има Божиновски работено дечкото. И од ништо, докаде јас кога служам, кога сестра ти ги спомна се до тоа, реков... Што Божиновски толку рано, значи човекот полека-полека се искачувал. Одамна, и беше многу убав со една витка на косиче, згодно убаво дете сега, така по-спото старе, нема години. Кажи... Ја не старе, а мама. Да, ама види, Божиновски при... има фантастични часовници. Јас купувам од кај него, да, знам. Јас сега ќе ти кажам, овој се вика Келвин Клайн, ши погледни колко е он. Убав, колко е добар, колко е модерен, колко е... Да, нели? Да. Ако гледаш ли саатот, барем, ја морам чоро дека сум, морам вака да гледам саат. Ао, и ти имаш некој убав часовник. Да, убав, убав, да. Постојано дека се од Божиновски, зато ми се и убави. Но, да те прашам нешто што ми кажа, прашај. Ајде. Прашај. Како ти падна колата во Барда? Оф, да, се ќе ти кажам, во тој период... Некакви светски глобални движења, завери. Не завери никоја. Види, тоа беше страшно. Вака се, да објаснам на јавноста, тука сме сите присутни. Добро. Под кога ќе свртиш лево, затоа што тука немаше доволно паркинг, имаше проби, представи тој ден, понеделник, проби. Јас имав понеделник со актерската школа со децата, час закажан. И сега, нели мора да свртиш водостопанство и тука има мост. Дали тој мост има потпорен зид, ова има столб, така? Јас паркирам пред столбот. Тука сум. Од оваа страна имаш цокле. И да сум ја оставила хипотетички, без, нели, да сум заборавила, рачна да дигнам. Сите викаат, женско заборавило рачна, така би викаат. Добро. Морам да кажам... Затоа што па си стимив се, па нели реклама, влегов у Вардарија, небитно, па се да кажам, приказнава. И навистина прв пат ја кажувам јавно. Сега таа кола хипотетички можела да се извози со цоклето да го бутне, па сама си вози тука, па да си се симне во Варда. И до вториот може да ти аха, да. Но... Не и се. Прво, јас никогаш не оставам рачна. Не крената, оти сум дете на рели возач. Мајка ми беше рели возач. Јас возам од своја 16-та година. И нешто што ме научила мајка ми е на секој паркирање, рачна и чао, пријатно. И тоа ми е. Дури не ни се враќам да проверам. Второ, што навистина, јас, мене никој не ми поклонува коли, ја ги купувам на лизинг, кредит, па мора, нели, малци повеќе да се грижиш за нештата, што да правиш? Не си ги добило джаве? Па така е, самохрана мајка, па мораш да се пазиш, да, небитно. Но во тој период јас го завршив процесот за мина за педофилот, кој што беше осуден на 12 и пол години. Тако е бутната. Тако е бутната. Тоа е некоја освета на некој од семејството? И тоа е порака. Класична порака, порака, да.
И полицијата што вели? Ништо не рече полицијата, полицијата. Виновна е. Да, нив им беше многу важно. Да, нема важно. Некрила ручна. Многу беше страшно тоа што тука мојата продуцентка Вики, што е ми најдобра другарка, дека леле доаѓам, има некоја жолта кола во Вардар. Кам која жолта кола? Рекам, ти кај се паркираш? До тебе, бебо. Рекам, сигурна ли си? Да, добро, и ја продолжувам со проба. И вториот пат се качува, Вики ми вика, твојата. Трт. И твојот крик, мојата? Едно трчање. Пак Синкирќи ја извадиме од Вардар. А? Не, трчавме, ние преку мамо. Паралелно се не ја трчаше? Не, ја стигнав, многу брзо одеше колава. Тој... Шишкала. Да. Пловна сум ја, затоа викам дека сум пловна. Мајка ти рели, возаш да. Така да. Ама не, тие на специјалците беа многу интересни. Вика, велам, каа е колата, тој не ми кажа, твоја ли? Викам, да, леле, пре, беби, леле. Викам, не можеш да ја стигнеш. Он вика, според течението на Вардар може вики да ти заврши на извор таму доле. Докај да трчаме, викам, брат, до изворот ли да трчам? Да. И трчав и среќа што застана, не знам како. Што со колата сега? Ништо што со колата, таа е тотална штета, па после има осигурителна компанија, добра е Уролинк, фала му на Бога. Mm. Па они кон лизингот исплатија и тоа така беше. Но реално штетата е учеството и лизингот, ратите што си ги платил, се ти одичава. Да ги видиме и чуеме рекламите кои ги имаме за нештото кои ги прават. Значи, нашите спонзори, гледаш? Браво. Ајде ги видиме, да се вратам на главното што сака да те прашам за Вартарешка. Зашто од секој што викаат бејби мама? Не, ме викаат кога од кога ги земав децата бејби мама претходно. Добро. Да. Си бев бејби, затоа што мајка ми се сеќавам како мали со Маја не викаше бејби, нас така та по дома си викавме и кога почна Вртелешка, беа ни три, ни четири, на гостите бејби, така остана. Вртелешка. Да. Емисија која истера 10. 10 сезони, да. Може да ти кажам да не се навредиш? Не. Ти бев многу лут. Во еден миг, бренд кој сум го создал, како Титаник, треба да потоне со мене. Знаеш? Да. А некој друг нека создае собствен бренд, нека ги достигне така истите критериуми, исти нивоа и повисоко. Но не со она што сум го создал и да гледам отстрана, што може би не е веќе мојата идеја, туку туѓа. Зошто дозволи Вртелешка, барајки оправдување, со некакви нови, млади кадри кои ти ќе ги подржуваш? Да, имаше да, една сезона. Не се откажа, тоа беше една сезона, затоа што и со Петар и со Ана се сеќавам, тоа беше сезона. И пола сезона е доволно да се случи. Да, јас се почнав да ја донесов пирамида во Македонија. Mm-hmm. Ако се сеќаваш, тој телевизиски формат беше многу интересен. И ја донесов пирамида и истерав една сезона и после тоа пирамида ја откупија, мислам, Македонска радио телевизија, па Джамбас ја водеше, mm-hmm, така беше некако и после се вратив. Да. Па што знам, јас од секогаш сум сакала да подржам млади луѓе. Затоа може би работам со деца. Секогаш сум сакала да инвестирам во некои нови, убави ликови. Затоа што не знам дали се сеќаваш, Сашко Куцев беше една сезона со мене. Знам. Една сезона беше за Фирчев. Просто сакав да видам, тоа е нешто сме да експериментирам. Па тоа било одлука во тоа време. На два пати бев гостин во Вртелешка. Еднаш тоа беше во една многу природна средина во Телма, на самиот почеток би се чини, некакви миндери имаше доле, ен куп гости беа. Да. И втората, ајде да те подсетам, ќе ти пуштам едно парче од второто моје гостување, едно убаво парче, каде ти беше толку подготвена, што јас се прашував, оваа жена, како таа да ми е пишувала мојата биографија по која што ја живеам. Да, и за сите се подготвувам, сам баш се подготвувам. И ќе видиме едно парче сега. Ајде. Од Вртелешка, но ти ќе ми кажеш дали ме седиш која година одела во тоа време на Сител, ми се чини. Аха, ајде. Ајде. Од мала сум фан на неговите емисии. Изгледа многу добро и нема да должам многу. Добро вечер за Драган Бсо точка Костич, иако никогаш таа точката не ми била јасна од малечка. Од времето на диско селектор.
Срдечен поздрав до тебе, до оние кои те гледат и те почитуваат. Ти благодарам преди се за она добро изгледа. Човек кој и на овие години успева, некој од спротивниот пол да му каже дека добро изгледа, без колку да е куртуазно. 60 сега во јуни. Е, тоа е тоа парче. Мене ми навистина криво што тоа е еден формат кој денеска го има поприлично во македонскиот телевизиски етер и се зависи форматот е тој кој е. Так. Тоа е некакво ток-шоу, разговор во кој што музиката не ајде малку да се одмориме од досега што разговаравме, што да. Најглупаво нешто, Боже, зашто да. Си ме заморувал тогаш што разговорот, ако сметаш дека треба се одмориме од него, обично го има и утрински програми и што ја знам. И видиш како тоа се враќа, ако ти како дете си слушала диско селектор, па јас видел дека Вртелешка добра кругот е направен, так. Години и години после тоа, додавме до таа идеја дека тоа може да биде тоа и... Не, и тука ќе се сложам со Маја кога вели дека супер што си сега на местото на кое што си, затоа што јас постојано зборувам дека на телевизија се појавуваат ликови кои што немаат багаж, кои што не се образувани, кои што мислат дека леснотијата со која што условно јас сум настапувала и сум снимала, дека таа леснотија може и тие да ја импровизираат. Даден од примерот кој што сега го имаме по телевизиите, нели? Но таа леснотија подразбира многу подготовки, многу читање, многу искуство. Многу искуство. Тоа е една сосема друга интермедијална култура. Си инвестирал во сценскиот говор, во начинот на кој што ќе се представиш, си истражувал. Сега секоја шуша може условно да ти дојде пред камери и да се појави и затоа да го каже, ајде се одмориме со музика или ајде да се вратиме назад, да се вратиме напред. Кај се враќаш, не си... Не е битно колку имаш години, туку што и кого имаш во тие години? Се сложувам, така значи, е. Значи, тој е начинот на кој што... Не го прави тоа западниот свет попусто, едноставно ги остава своите луѓе да успеат во кариерата и ги одржуваат брендовите кои постојат. Мене ми се чини дека... Звонеш. Звони овој телефон и јас би сакал се да чујам. Да! Дали повторно ќе се мажиш и зошто не? Ало, нека дежо прашање постои... Си го препозна, нели? Мојот... Да му одговориш? Мојот брачен другар од брачна игра. Јас и Игор... Е, зверен. Јас и Игор често разговараме на таа тема. Дека бракот одамна сме завршиле со бракот како институција. Сме пробале еднашка во животот и тоа е доволно. И двајцата знаеме како, дели, добри другари, дека тоа нема да го направиме. Ја нема да се мажам сигурно, ти мислам дека... Без огледна врска? Да, мислам дека ми е многу значено да остварам една релација со партнер, отколку да го... Законам тоа негде, да се подпишам на некоја хартија. Може би сум грешка, може би ќе се случи чудо, не знам. Бидејќи постојано велиш дека секогаш разговараш со твоите деца. Да. Оваа тема си разговарала? Не сум им направила муабет, затоа што од друга страна тие знаат дека јас сум мажена за нив и сме постојано заедно, ама по друга страна ме поддржуваат и која сум среќна, сакаат да сум среќна. Но не знам, не сум и стварно Драган Правци, не сум разговарала, ме подсети да разговарам. И да разговараш. Некој чај може... за подсетување. Знаеш, може би еден ден тие кога ќе дојде време, како секоја друга ластовичка ќе одлетат. Ќе си одлетат, да. Ќе останеш повторно само, они се тука, они се твои деца, дури си жива, ќе бидат тука. Но размисли, разговарај со нив. Да, знаеш, да. И во младоста има некое искуство и знаење кој кои знаат каде го собрале, ама може би советот ќе им вреди. Така е. А мојот совет е да им биде среќна, задоволна, да се чувствуваш така како што се чувствуваш, да ми изгледаш така како што ми изгледаш. Дај Боже, амин. Да, да, што повеќе деца изведеш на вистински пат, кои сакаат да бидат актери. Тоа ми е навистина едно од можеби најодговорните, најголемите мисии во мојот живот, знаеш. Тие деца да... И да ја тераш мисијата. Да. Да ја тераш, затоа што ретки имаме луѓе кои сакаат да го прават тоа, да уживаат во резултатите да. И да ги доживеат резултатите.
Дај Боже. Да си живи и здрава. Ти благодарам. И драго ми е што веш овде. На вниманието, на љубовта, на грижата, на дијаманчето. И на чајчинчан и на винцето. Браво, многу ти благодарам и на вистина ако не се мисли дали треба да продолжиш или не. Оти знаеш како мудрите луѓе велат ако немаме со кого како понатаму ќе живееме. Се помалку и помалку има луѓе кои што навистина се бават за ниво на задачата како што треба, а ние затоа што сме мрзеливи по својата природа дозволуваме да ни се појават било какви ликови на нашите екрани и во нашите медиуми. Затоа немаме медиуми, нели? Затоа што малку пиеме лична карта. Да, и имаме предновогодишни забави. И... Е, меѓу другото, моите деца, јас во актерската школа, ги учам на добра музика. Значи, не може да дојдеш на проба, ако не знаеш да отпееш песна од Мик Джегер, да речеме. Јас да. И праќам бакнежи. Фала, поздрави по дома. Ке поздравам. Кучка, реден колега, драго ми заедно беше. Бевме на протести. Ма и ќе одиме. И ќе одиме. Јас имам 4, ти колку се имаш? Ја имам, мало имам 5. Мало имаш 5, така готов, беше, готов. Да. Супер. И ќе ги пратам во Америка. Да ги пратиш, знам. Браво. Сега ти добро. Фала ти. Блесотошка, блесотошка. Блесоточка, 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 блесоточка.